Почитувани советници, ја отворам 25-та седница на Совет на Општина Кавадарци закажана за денес. На седницата присуствуваат 16 советници. Очекуваме уште тројца да се приклучат до крајот на седницата. Констатирам дека кворум за работа има и Советот може полноважно да одлучува по предложение од дневен ред. Со решението за свикување на денешната седница доставен е и записник од 24-та седница на Совет на Општина Кавадарци, одржан на 13.5.2019 година. Дали има забелешки по записникот од 24-та седница на Совет на Општина Кавадарци, одржан на ден 13.5.2019 година? Ве молам кој е за усвојување на записникот од 24-та седница на Совет на Општина Кавадарци, одржан на 13.5.2019 година? Едногласно. Со решението за свикување на денешната седница имаме добиено предлог дневен ред за работа на седницата, закажана за денес и тоа. Под 1. Предлог одлука за донесување на конична измена и дополнување на генералниот урбанистички план на град Кавадарци и на селбите Ваташа и Глишич, Општина Кавадарци, плански период 2016-2026 година. 2. Предлог одлука за утврдување на план за село Дреново. 3. Предлог одлука за утврдување на потребите од донесување на нова урбанистичко-планска документација за објекти надвор од плански опфат. 4. Предлог одлука за примање на донација на материјално добро, метални столбови за тротоари. 5. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за поставување на урбана опрема на подрачје на Општина Кавадарци. 6. Одлука со архивски број 03-15/3 од 23.4.2019 година за измена и дополнување на одлуката за утврдување на тарифа за отстранување и чување на непропсно паркирани и хаварисани возила на територија на град Кавадарци, број 03-10/3 од 13.11.2018 година и 03-14/3 од 1.4.2019 година донесена од управен одбор на ЈП за јавни паркиралишта паркинг Кавадарци Кавадарци. 7. Точка. Одлука со архивски број 03-15/4 од 23.4.2019 година определување на цена за паркирање на патнички возила на однапред определени места во склоп на депото на ЈП паркинг Кавадарци Кавадарци донесена од управен одбор на ЈП јавни паркиралишта паркинг Кавадарци Кавадарци. Осма. Одлука со архивски број 03-16/3 од 21.5.2019 година за усвојување на извештај за финансиско работење на ЈП јавно паркиралиште паркиралишта паркинг Кавадарци Кавадарци за период од 1.1.2019 година до 31.3.2019 година, донесена од управен одбор на ЈП за јавни паркиралишта паркинг Кавадарци Кавадарци. 9. Точка. Одлука со архивски број 02-51/3 од 9.5.2019 година, извештај за редовно работење на ЈП за стопанисување со спорски објекти Мидо Хаџи Василев Јасмин Кавадарци, а прво тромесечие донесено од управен одбор на ЈП за стопанисување со спорски објекти Мидо Хаџи Василев Јасмин Кавадарци Кавадарци. Точка број 10 се изима. И редоследно се поместуваат точките. Одлука со архивски број 02-1241/6 од 15.5.2019 година за прифаќање на тромесечниот извештај за работа на ЈП Комуналец Кавадарци донесена од управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. 11. Точка. Одлука со архивски број 02-1241/7 од 15.5.2019 година за прифаќање на тромесечен извештај за работа на мали хидроелектрични централи Лукар Дојел Кавадарци донесена од управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. 12. Точка. Одлука со архивски број 02-208/3 од 6.2.2019 година за изменување на финансиот план за 2019 година на ЈП Комуналец Кавадарци донесена од управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. 13. Точка. Одлука со архивски број 02
Crtica 1241 kroz 4 od 15.5.2019 godine za izmjenuvanje na odlukata za izmjenuvanje na finansijski plan na IEPA Komunalecka Vadaci za 2019 godine su arhivski broj 02-208 kroz 3 od 6.2.2019 godine donesena od upraven odbor na IEPA Komunalecka Vadaci. Odluka su arhivski broj 02-1241 kroz 3 od 15.5.2019 godina donacija na vodomerisu radio modul na lečinsko očitovanje donesena od upraven odbor na IEPA Komunalecka Vadaci. 15. točka odluka za izmjena na finansijski plan na IEPA Komunalecka Vadaci donesena na den 23.5.2019 godine od upraven odbor na IEPA Komunalecka Vadaci. 16. točka odluka za donacija na sredstva na sindikalnu organizaciju na IEPA Komunalecka Vadaci donesena na den 25.2019. godine od upraven odbor na IEPA Komunalecka Vadaci. 17. točka odluka za donacija za lekovanje donesena na den 25.2019. godine od upraven odbor na IEPA Komunalecka Vadaci. 18. točka odluka za davanje saglasnost za odzemenje na korisničko pravo donesena na den 23.5.2019. godine od upraven odbor na IEPA Komunalecka Vadaci. Согласно член 59 од деловникот за работа на Совет на Општина Кавадаци, предлагам дополнување на денешниот дневен ред на седницата и тоа. Предлог одлука за давање закуп на недвижни ствари на КП број 2700 КО Марина во собственост на Општина Кавадаци по пат на електронско јавно наддавање. Согласно деловникот молам за произнесување за предложение за точка на дневен ред, кој е за. Едногласно. Констатирам дека усвоен предлог предложение од дневен ред да се дополни со точка број 19. Предлог одлука давање на закуп на недвижни ствари на КП број 2700 КО Марина во собственост на Општина Кавадаци по пат на електронско јавно наддавање. Согласно член 59 од деловникот за работа на Совет на Општина Кавадаци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа. Предлог програм за изменување и дополнување на програма за активност на Општина Кавадаци во областа на спорт и млади за 2019 година. Согласно деловникот молам за произнесување за предложената точка на дневен ред, кој е за едногласно. Констатирам дека е усвоен предлог предложение од дневен ред да се дополни со точка на со ред број 20, поред број 20. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за активност во општа на општина Кавадаци во областа на спорт и млади за 2019 година. Согласно член 59 од деловникот за работа на Совет на Општина Кавадаци, предлагам дополнување на дневниот ред на денешната седница и тоа. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за комунални дејности за 2019 година. Согласно деловникот молам за произнесување за предложената точка на дневен ред, која е за. Едногласно благодарам. Констатирам дека усвоен предлог предложение од дневен ред да се дополни со точка број 21. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за комунални дејности за 2019 година. Согласно член 59 од деловникот за работа на Совет на Општина Кавадаци, предлагам дополнување на дневниот ред на денешната седница и тоа. Предлог. Одлука за давање согласност за донесување одлука за објавување на оглас за јавна набавка, изградба, реконструкција и модернизација на систем за улично осветлување на Општина Кавадаци. Согласно деловникот молам за произнесување за предложената точка на дневен ред, кој е за. Едногласно. Констатирам дека усвоен предлог предложение од дневен ред да се дополни со точка број 22, предлог одлука за давање согласност за донесување на одлука за објавување на оглас за јавна набавка, изградба, реконструкција и модернизација на систем за улично осветлување во Општина Кавадаци. Согласно член 59 од деловникот за работа на Совет на Општина Кавадаци, предлагам дополнување на дневниот ред на денешната седница и тоа. Извештај мерење на трафостаници со цел на утврдување на фактичка состојба од Virilios Company 2019. Согласно деловникот, молам за произнесување за предложената точка на дневен ред. Мерење на трафостаници со цел на утврдување на фактичка состојба од Virilios Company 2019. Согласно деловникот молам за произнесување за предложение за точка на дневен ред, која е за едногласно, констатирам дека усвоен предлог предложение од дневен ред да се дополни со точка број 23 извештај мерење на трафостаници со цел на утврдување на фактичка состојба од Virilios компанија 2019. Дали има други дополнувања или е земање од дневниот ред?
доколку нема вака предложение од дневен ред, во само на гласање. Кој е за? Едногласно благодарен. Одиме со точка број 1. Предлог одлука за донесување на конечна измена и дополнување на генералниот урбанистички план на град Кавадарци, населено место Ваташа и Глишич, општина Кавадарци, плански период 2016-2026 година. Отварам расправа. Лазар Туриманджов, повели. Поштува Граничанч, поштува преседавач, колеги, советници, служби, медиуми. Според мене, ова е едно од најбитните работи што треба да донесеме овој совет. Долго време Кавадарци го чекаше генералното урбанистички план. Мислам дека со овој план Кавадарци ќе се развива како град. Има потреба, веќе битна работа. Сигурно градоначалник ќе ни го обрасложи овој генерален урбанистички план. И ме интересира да знаат граѓаните, ќе го поставам едно прашање до градоначалник, сигурно ќе ми го одговори. На бившиот градоначалник од ВМРО ДПМН Александар Панов, на неговиот приватен плац, каква маркица има предвидено со овој генерален план? Благодарам. Дали има друг за збор? Доколку немам? Момент, вака, доколку нема уште некој од советниците да сака да... Доколку нема друг од советниците, тогаш збор даваме на градоначалникот или на службите кои што треба да образложат. Поелите градоначалникот. Почитуван претседател на совет, почитувани советници, почитувани колеги и граѓани на град Кавадарци. Днешната прва точка е стара многу битна. И ова е една, ајде да не кажам, децениска работа на град Кавадарци да донесе нова генерална урбанизација. Генералната урбанизација последен пат во општина Кавадарци е донесена 2003 година, значи тоа е пред 15-16 години и ова е сега нов генерален план за град Кавадарци. Можам тука да насочам, да кажам дека генералниот план е почна со ажурирање и со работа некаде 2014 година, према 2015. Со самото моје доаѓање од пред година и пол, беше на една почетна фаза на изработка, со изработувачо, со ажурирани подлоги, со ажурирани ситуации во делот на самиот генерален план. Овој генерален план е малку задоснет. Кавадарци треба да го добие уште пред 5-6 години, за да има нормален, локален, економски, па и комерцијален развој на самиот град и да можат и бизнис секторот и граѓаните да се развиват нормално во едно општество кое што живееме во 21 век. На наша среќа, со наше залагање заедно со изведувачот Перкан проект, службите од урбанизам и целокупната структура на општина Кавадарци, успеавме со министерството и со сите други институции за година и пол да го согласиме и да го донесеме овој нов генерален план. Генералниот план е инструктиран врз основа на сите законски регулативи и можности и е поминат по сите министерства и веќе е усвоен во Министерството за транспорт и врски. Ова е само едно потврдување на самиот генерален план за тоа што таков е законот и протоколот во делот на усвојување на генералниот план. Генералниот план главно се состои од негово усугласување. Што значи? Тоа значи дека на самиот почеток на генералниот план не е земено во обзир проширување на генералниот план, што знам ништо така е еден недостаток, кој што во иднина ќе се потрудиме за околку успееме да инициатираме нов генерален план со проширување на самото градско јадро и индустријската зона. Меѓутоа, голем бенефит и благодет ќе имаат сите жители на општина Кавадарци за тоа што секоја намена, каде што парцијално се решава податки со детален план, е генерално насочена и генерално усегласена врз основа на потребите на населението и на потребите на индустријските зони. Тоа значи дека дадени се соодветни локации со соодветни назнаки каде колективно домување, каде индивидуално домување, каде индустријска зона, каде треба да бидат бензински пумпи, каде треба да биде паркиралишта, така да тоа е еден голем бенефит за да бидеме согласни врз основа на генерален план.
Исто така, со овој генерален план се овозможени промена на категоризација на улици од повисок ранг на понизок ранг. Тоа се претежно булеварските решенија во самото градско јадро на градот Кавадраци. Влезовите приградски кои што ги имаме од Росоман и Западен булевар према Вачо, што треба да доправа да се изгради на Дигукомерц. Значи, категоризацијата на улиците од магистрална е спуштена во Собирна. Тоа значи дека сите кои што имаат изградено деловни објекти и индивидуални или колективни домувања на самите овие улици, веќе може да добијат регуларен пристап, влез и излез према нивните парцели и према нивните објекти. Значи, до сега, покрај тоа што луѓето имале изградено со градежна дозвола, легитимен начин, развиено бизнес, тие немаа соодветен влез и излез, односно немаа решение за влегување и излегување на нивните парцели. Исто така, со самото намалување на категоријата на улици, спуштање на рангот за едно ниво и некаде за две нива пониски, ние веќе на град Кавадраци ќе го овозможиме да има регуларно паркирање. Што значи тоа регуларно паркирање? До сега целокупното паркирање во град Кавадраци, поготово во градското централно подрачје, булевар Македонија, Минчев, Илиденска улица, Тиквешково стание, 7 септември, Митугаджов, Силев, Јаспин, било на некој начин нерегуларно паркирање, затоа што тие се водеа од магистрален карактер улици и таму паркирањето е недозволено. Сега со спуштањето на рангот, паркирањето ќе биде одбележено и дозволено, со тоа ќе може и јавното предпријатие за паркирање на град Кавадраци да почне да функционира со наплата на самите паркинг места врз основа на претходниот проект кој што го имаме донесен. Исто така беше запазено целовкупното функционирање на градот и се вметна во овој генерален план, како што може да ја забележите, за обиколницата која што веќе е одобрена од Агенција за патишта со сума некаде околу 200 до 300 евра тендерирање за правење на проектна техничка документација за изведба на забиколница на град Кавадраци. Таа забиколница ќе почнува од пред село Марена, ќе излегува негден кај Дрекстремајер на надслога и треба да заврши на Југокомерц со втора фаза од Југокомерц да продолжи на кај Катуниште за да се поврзи со граничниот премин. Така да тоа е еден голем бенефит и момент за град Кавадраци, за да можеме тешкиот товарен превоз и транспорт и транзитниот тежок товарен транспорт да го избегнеме во градските средини. Со тоа ќе овозможиме да имаме и поголем развој на индустријските зони, затоа што во тој случај ќе можеме да ги намалиме и другите улици во рангот и да се развива самото градско јадро на кај она што е потребите за општеството и за економијата. Сакам да го кажам да слободно може го разгледавте и го видите, планот е достапен и претходно беше на јавни анкети. Најмногу е запазено колективното домување, да не се избегнат законските регулативи, меѓутоа и потребите на граѓаните. Значи, секаден е земено во обзир, сега го може понатки и стручните служби да го објаснат, меѓутоа е земено во обзир да имаме низа на категорија на граѓани. Што значи тоа? Тоа значи кај што имаме дадено А2 колективно домување згради, е дадено во низа на должина на пресек, за да не се случуваат да има недоследности, односно да се изграде зграда во индивидуално домување, па да му се наштети на другиот во делот на високи градби, во делот на прегледност ли, осветлување и така натек. Така да тоа е земено во преглед. Сите анкетни личиња кои што пристигнаа се соодветно одобрени и делумно одговорени позитивно врз основа на законските регулативи кои што ги имаме во град Кавадраци. Последни некои измени нема. Можам да потенцирам дека само имаме дадена намена за хотелиерство, што е од еден големо значење на град Кавадраци, буфали хотел, фали хотел од поголем ранг. Тоа е управната зграда на комбинатот Винерски Тиквеш, таму е дадено маркица за хотелиерство. Сите други зелени површини, спорски намени и јавни интереси се оставени се исто како предходниот генерален план кој што имаше град Кавадраци. Ова е подлога за да отпочнеме од понеделник натики да градиме детални планови. Деталните планови се релативно многу побрзи постапки од генералниот план. И таа е голем бенефит и можност и заинтересираност на граѓаните за да можат своите парцели да се ги парцелизират врз основа на сегашните потреби
нивни, дали за колективно, дали за индивидуално домување. Инаку врз основа на она што го поставивте советниче прашање за приватен плац или било како, јас немам точна информација, знам дека на секретен кај што беа предходни намени добиени со предходен генерален план, нема ги ускратитме на никој за тоа што законски еднаш добиена намена, еднаш добиено право, не може да го негира никој понатамошен план, ниту по понатамошна институција во делот на легитимно добивање на типот на градба во самата парцела. Тоа е накратко, ева и Светанко од урбанизам е тука, доколку имате дополнителни прашања, јас стоам на располагање и сакам вака еве јавно да честитам и на службите, и на изведувачот, меѓу тоа е една благодарност до Министерството целовкупна за тоа што верувате дека оваа година и пол ни беа сите на располагање достапни и успеавме овој генерален план да го донесеме, за тоа што генерален план, самиот поим генерален, кажува нешто друго и се носи 10 до 15 години еднаш на тој период. Така да ова е со важност, ми се чини негде до 2026 година, како генерален план. Ние нема да застанеме тука, ќе продолжиме со работа за идејно решение, да го наречеме, или feasibility студија за нов генерален план, ќе го разговараме заеднички за да го пратиме трендот на развој на општината Каванци. Благодарам. Дали бара друг? Повели. Благодарам, градоначалниче. Тоа што сака да ве питав, таму е координација и сами кажате дека генерален план е таков како што е, нема да се прошуре. У догно време, како што ве разбрав, ќе побарат да се прошуре, пошто луѓе што не прашуват. Мене ми имат повеќе луѓе питано, што имат приватен, имат над тиквеш, дали тоа влева, па не влева. Луѓе што може да си дојат слободно тука, па да видат според имотот, дали во влево генерален и не. А еве за информација на граѓаните, претходниот градоначалник успеа да си вметне марките за бензинска пумпа. Александар Панов. Приватниот имот, плацот на Александар Панов, има маркица за бензинска пумпа. Благодарам. Колеги, дали има друг за збор? Доколку нема, точката број 1. Прашам дали има. И Разигор? Што е предвидено? Што да говори? Наговорни се разговор. Председателе, јас ќе побарам од раководителот на одделението за урбанизам да каже за колку хектари е зголемен опфатот на генералниот план и кои се новините што сега ги добиваме со и придобивките што ќе ги добијат кавдарчани со овој план. Колеги, вака ако има уште некој па да не изегуваме повеќе пати. Повели Лазар. Вака. Пред да пристапме со огласените презатели, ќе побарам пауза од 5 минути. Благодарам. Да ги исцрпиме. Па, објаснување, значи ги дадеме од еднаш на сите. Дали има друг за збор? Чекај, нека се исцрпа дискусите после пауза. Не му даваме, Развигор, каква пауза? Шубан градоначалник, председател на сојот, колеги советници, медиуми, почитувани граѓани. Се наоѓаме на присуствуваме на 25-та седница на Совет на Општина Кавадарци, според мене и според мојата советничка група од ВМРО ДПМН, свечен чин кој што се наоѓаме на донесување на генералниот урбанистички план за град Кавадарци. После, мислам, во одминатиот век, негде на околу 50-те години, ова е прва таква работа која што ја носиме. Благодарно сакам да изразам и на предходниот градоначалник, предходниот состав на Совет, посебно на службите на Општина Кавадарци, што се залага. Ова ќе не биде рамка за идната овај што е делување, односно проширување на градот, идната модернизација на град Кавадарци, индустриализација и така натаму, со ова може да отпочне она што
го имавме во програмите, предизборните програми на локалните избори. Мислам дека седницата не треба да обременуваме со некои прашања кои што не се, односно што не е точка на дневен ред. Мислам дека треба да ово да биде свечен чин. Уште еднаш сакам ние како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ да го искажеме нашиот став, ние ќе го гласаме донесување на генерален урбанистички план и благодарност и до претходното раководство на општина Кавадарци, советници, градоначалник, посебно пак ќе потенцирам тука на стручните служби кои што посебно оваа година и пол макотрпно работија заедно со министерството да го донесат овој урбанистички план. За нас, пак ќе повторам, ова е свечен чин. После 1950 година од минатиот век, ова е прв пат да донесиме генерален урбанистички план. Од нас толку, ние ќе го гласиме овој генерален урбанистички план. Благодарам колега Туриманџов. Така е звук и свечен чине. Убавам, мене ми е мило, че се развива градот, луѓе ќе почне да си прават се што треба свечен чине, да. Од Лојза што кошта 400-500 евра дека, да го продадеш квадрат 150-200 е, сварно е свечен чин, сварно е убаво. Се гледа како водете обшините последните 8 години, што направи Александар Панов, да си даде маркица за бензинска пум, сварно е свечен чин. Стварно е, толку е свечен чин, но тоа е страшна една работа. Че заработи 500-600 илјади евро со еден потик. Е, толку е свечен чин. Благодарам. Дали има друг за дискусија? Колеги, доколку нема друг за дискусија? Сакате пауза или да гласаме па после пауза? Пауза. Благодарам. Одиме 5 минути пауза. Колеги, дали има друг за збор? Повели Туриманџов. Свечениот чин, да го завршиме. Се слагам со колегата Јованчев, дека, колку таму кажува, беше советник и предскакот мандат, кој е информиран, колку време нема да не се на овај код. И пач потенцира пас за сходно владата на Социјал-демократскиот сојуз, усвојува ови генерален план, Министерството помогнаа сите да се со една цел Кавадарци да оде напред. Ајде, ќе потенцирам една многу битна работа. Па ќе потенцирам како некој друг владееш општините 8 години. Ајде, ќе го тргнеме тоа настрана, сега се нови моменти. Сега друг е градоначалник и у интерес на граѓаните на град Кавадарци да немат некоја дилема дека се да се мачи го коче вие генерален план, нема да го кочиме со една битна назнека. Кога ќе дојде за дневен ред детаљните урбанистички планови, жестоко ќе се бориме за вакви маркици, кој има, како има, шо има. Ни на координација и сега имаме дилеми, али пате ќе потенцирам, СДСМ нема да дозволе Кавадарци да застане за некој шо 8 години си го гледал само личниот негов интерес и ништо друго. Ќе го гласиме овој генерален план и уште еднаш ќе кажа, кога ќе дојат деталните урбанистички планови, тоа ќе и питам и колегите од ВМРО да бидат и они малце поактивни, да се уклучат, па да видиме кој каде има маркица за мене, кој колку пари ќе заработува таа маркица. Ипак, ние сме тука советници, целокупната кавадарска јавност е насочена кај нас, нас ќе не обвинуват утре, ви го гласате воа, ви не го изгласате воа, па ќе кажам, ако е до мене, ако е за таа една, ја не би го гласал. Али тука ќе страдат многу граѓани, многу, ќе страдат Кавадарци, ќе го закочиме Кавадарци, ако не го изгласаме воа. По трет пат ќе кажам, ќе дојат деталните урбанистички планови, тоги жестоко ќе се бориме. За сите маркици, кој како ги зе, кој како си ги тури, и така, сега ќе го гласаме генерално план. Благодарам. Повели колега. Шумени граѓани, еве после паузата се вразуми советничката група на Социјал-демократскиот сојуз и се уважи да каже дека ќе го гласа ГУП-от или генералниот урбанистички план. Околу маркиците за градба, во иднина, значи во иднина, кога ќе доаѓаат тие детални урбанистички планови,
Јас сум секогаш поборник да се развива градот. Без разлика дали е тоа бензински, дали е мали предпријатија, средни предпријатија, бизниси. Ние, како совет, напротив, треба да дадеме повеќе такви маркици за градот. Дали ќе препотенцирам тоа, дали ќе биде, еве, ми доаѓа сега старачки дом, градинки, бензински помпи, маркици за средни, мали предпријатија, бизнес, микролокации и така натаму. Ние треба напротив да му овозможиме на граѓаните кешки да дојдат, да инвестират и оваа невработеност која што е сега, што имаме од 4%, да ја сведеме на под 3, под 2%. Мило ми е што еве и Социјалдемократскиот сојуз, односно Советничката група, ќе го поддржи, односно после координацијата, изнашле, најдиле соодветно решение како да се надминат самите себе и да кажат дека ќе го гласат генералниот урбанистички план. Јас благодарам. Ако е реплика, повеќе. Како тоа, колега Иванчев, сме се вразумили. Требеше ви да се вразумите 8 години искрсти. Ја у преходот мој говор не кажав никаде дека нема да гласам за генералниот план. Тебе, ако не ти смета, бивш градоначалник Стуре Марк за бензинска пумпа, мене ми смета. Ја немам дилема, ако некој обичен човек си побара и биде има. Има една работа у политиката. Некој треба да одговара, не може да бидеш државен функционер, па никому ништо. Па најлесно е да си градоначалник и да си даиш маркица. Што е тоа проблем? Проблем не е никој проблем. Никој проблем не е. Ај, врати си го филм од нас. Зошто не дојде бренд од бензински пумпи у Кавадарци? Знаете ли? Оти не дава. Зошто не дојде Лукойл у Кавадарци? Оти бивши од ваш, не даваш. Тоа не си... Зошто питање не си го поставите? Ја немам дилема за луѓе што треба да се прават и бензински пумпи. Немам дилема дека треба да се прават и хотели. Се треба да се прави. Кавадарци е големо место. Се треба да се прави. Сме се вразумили. Не сме ни, башо сме вразумени, башо ти мислиме за граѓаните. И за тоа ќе го гласаме, за да не стоат граѓаните, да не се укочени у место, за граѓаните да може да права. А за функционерите ја не сум. Да видиш ти градоначалник 8 години и цела концентрација да ја насочи за ти да се офајдиш. И се офајди човек. Он ќе заработи милиони човече. Милиони и милиони, има и милиони ќе заработи. Ние сме се вразумили. Вие треба да се вразумите. Благодарам. Раднјански, повели за збор. Почитамо градоначалник, председател на совет, почитувани советници, медија. Јас нема да го коментирам више од градоначалник Александар Панов. Го третирам кој секој граѓанин. Иако има тежина тоа што некојаш бил градоначалник, ама ќе го искоментирам господинот Јованчев. Пака господин Јованчев, мислам дека ни должите извинување. Како тоа се вразумивте, значи бевме неразумни. Немаме разум, па сега се вразумив. Значи никој од советничката група сега сама не кажа никако ќе гласа. Имавме само координација, некој работи да ги разјасни. И што е тоа со одваживте? Одважно значи храбро, значи храбро земавме да гласаме. Кој ви спомна дека ние нема да гласаме? А тоа што еден наш представник кажа нешто што му смета и што посочи нели дека кога ќе бидат деталните урбанистички планови, ќе има нели малку поширока дискусија што ќе забележе, чинам дека тоа што го кажате овде не е коректно. Чинам дека не е коректно, чинам дека треба да се извините за тоа. Благодарам. Реплика. Реплика имам на колегата советник Туриманджов. Во делот на Лукойл, заради ваша информација, во времето на владењето на мојата политичка партија, на ВМРО-ДПМНЕ, Лукойл како бренд влезе во Република Македонија. Е сега, околу делот на бензинските пумпи, како работат, што работат, таму не можам да кажам ништо за тоа што може би некои од нас колегите подобро ги познаваат тие работи околу бензинските пумпи и станици. Во делот да се извинам за одважувањето нели што тоа што го реков. Види, тоа беше моје мислење и сметав дека зедовте пауза за да се договорите дали да го гласите или не. Сметав дека нема да го гласам.
Ако мислите дека треба да ви се извинаме, ви се извинувам. Во секој случај треба и координаторот на советничката група на Социјалдемократскиот сојуз, господин Турманџов, оде да се одважи и да се извине на личноста која што не е тука присутна заради невистините искажани. Бидејќи спомна дека станува збор за некоја маркица за бензинска станица, бензинска помпа, од службите кога разговаравме за таа маркица, се гледа дека таа е во Нофат и тоа место е земјоделско земјиште. Се работи за земјоделско земјиште. Во иднина, дали ќе биде дали намената на тоа, пренамената да во зелен појас, дали ќе биде во микро, мали бизнеси и така натаму, нели, урбанистички како ќе го донесуваме, тоа во иднина може да, да коментираме. Но да нападнеме некој кој што не е присутен тука и за работа која што не е предмет на разговарање, разговараме за генералниот урбанистички план, тоа е само она црвената линија која што оде, а тие маркици кои што вие ги спомнувате, не ги спомнавте, во разговор со службите, затоа што јас на памет не сакам да зборувам, во службите кажаа дека тоа се, се работи за парцели кои што се земјоделско земјиште. Ја мислам дека треба да престанат тука и дискусиите, дајте да го изгласаме генералниот урбанистички план и да тргне работата. Благодарам. Благодарам. Повели контрареплика. Колега Јованшев, ја точно знам што зборувам и што дебатирам. Ти не си информиран. И тук ќе прекинам. Знам и каде, до каде е генералниот план и знам каде има маркица. И точно знам што зборувам. Тук ќе прекинам, па ќе кажам, не си информиран до крај. Не си информиран, не, околу маркицата на бившиот градоначалник. Околу земјиште, околу продажба, кој го купи, кој го земи. Не си информиран до крај. Информира се, градоначалник ти беше 8 години, слободно можеш да седиш, пита го. На кого го продаи земји, што, како, што, пита го. Слободно можеш го питаш, не си информиран. Колеги, доколку немаме уште за дискусија, мислам нека исцрпена дискусијата да се објасна овие работи што не беа објаснати, пристапуваме кон гласање. Кој е за? Едногласно. Ја сакам сега да земам кратко збор, одлично мое име. Најмногу им се заблагодарувам на моите советници, на градоначалникот, на општинската администрација и упатувам уште поголема благодарност кон министерствата што не пратија и благовремено интервенира. Значи заслугата е на сите иста. Ова е историски момент и ние ќе останеме бележани во историјата и ве замолувам ако сакате со еден аплауз да го поздравиме гласањето на овој план. Зашо аплауз? Кој сака не може се. Зашо аплауз? Генерален план се носи ретко и дава мотив на оние што треба да работат. Градежната оператива ќе се зголеми данок на имот, вработување, значи тоа е еден добар гест, сега ние што политички малку играме, тоа е нормална работа. Значи, од својот само бензински, ще ли, ще ли, извајси шори? Одиме и тогаш така. Не, не е спорно. Колеги, вака, сега ние збориме нешто што може и така и не е така. Најмногу сакам да зборите за овие луѓе се тука. Ако пак продолжите, си чист дега до тук. Че парите луѓе за работа. Одиме со втора точка. Предлог одлука за утврдување на нацрт план на село Дреново. Отварам расправа. Ајо Дреново бе. Колеги, е сега по овие точки треба да дискутирате. После кога е касно и джабе. Има. Доколку нема никој за збор, точки да ставам на гласање, кој е за. Одиме на точка број 3, предлог одлука за утврдување на потребите од донесување на ново урбанистичко планска документација за објекти надвор од плански опфат. Отварам расправа. Блашко, повели. Ево ти ми рече сакам. Извини. Да не сакаш да правиш маркиче за бензинска. Одиме со гласање, кој е за? Четврта точка. Одлука за примење донација на метални материјално добро, метални столбови за тротуари. Отварам расправа. Тури Манџов, повели. На совет. Шо го жанш председател, колеги советници. На совет. Ебе, го добив
Тодор Побаров пред два совета за последните 5 години за донациите у община Каварец. Благодарност до Цанка, до шефицата на финанси, ама за една година ми дава само. Разни си другите. За една година, и сега ще ви кажем, има за една година, това е януар 2012, декември 2011. За една година има 16 милиона 036 911. Той се правил площадът и от тия 16 милиона, 14 милиона, 513, 502 ни дал Фени. Та компания и ни дале Алианс и Кожовчанка. Друго, празно. Нула. Празно. Нула. Информира, не директно, да не ми дава сборна Цанка, дека ще информирам явност и съветците, дека другите компании давали нещо ситно, кај Гроздобер, кој 500, кој 1000. А откад дойди Митко Янчев, не може се изначитиш. Чудна работа. Вие сите фирми, от сега го засекава вие градот. Дали сега дойде ово вие град да живеят днес. Знаев дека нема нищо, знаев дека нема нищо и е ни се потвърди. Еви наши кавдречи компании, колко са обществени отговорни у предходният период. Благодаря. Петър Николов, повели за збор. Почитван градоначалник, почитван председателен съвет, почитувани колеги съветници, ще се надовързам с некои работи во излагането на колегата Туриманджов, че зборувам за донациите. Малко ми беше чудно и малце по-дълг период генерализирам донациите, защо толкова много в община Кавадарци се донира. И е вака конкретно, че зборувам за оваа донация, къде ще се донират метални столбчиња, 150 на брой, со сума от 52 500 денари или по ступче 350 денари со ДДВ. Имавме вакви повече донации от повече фирми. Малце ми е чудно и симптоматично како некои предходни донации ступчинята ги фактурирале по 1500 денари без ДДВ или со ДДВ некъде около 1800 денари, къде што според мен е производната цена на едометално ступче е по-ниска от повъртокот на данок, што тава фирма ще го вземе со самата донация. Така да опатваме да напел и до градоначалникот и до нас, колегите съветници, пред да приеме донации, добро да ги анализираме донациите и да размислиме за каква донация, защото в понатамочните совети имам и някои други анализи във връзка с донациите, али че оставам да кажа времето за тия донации и тогава ще дискутирам. Ви благодарам. Дали има друг за сбор? Доколко нема, тук ще оставам нагласен. Кой е за? Едногласно. Одеме пета точка. Предлог програма за изменување и допълнување на програмата за поставување на урбана опрема на подрачето на Община Кавадарци. Отварам расправа. Доколку нема, точки да ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Пета, шеста, седма и осма точка ги дискутираме одеднаш, ги гласаме поединаш. Одеме со шеста точка. Одлука со архивски број 03-15/3/24/2019 за измена и дополнување одлуките за утврдување на тарифа за постранување и чување на неправилно, непрописно паркирани и хаварисани возила на територија на град Кавадарци, број 03-10/3/13/11/2018 и 03-13/3/1.4.2019 донесена од управен одбор на ЈП за јавни паркиралишта паркинг Кавадарци Кавадарци. Седмата точка, одлука со архивски број 03-15/4/13.4.2019 за определување на цена на паркирање за патнички возила на однапред определени места во склоп на депото на ЈП паркинг Кавадарци, донесена од управен одбор на ЈП, јавни паркиралишта паркинг, Кавадарци. И осма точка, одлука со архивски број
03416/3 от 21.05.2019 година за усвојување на извештајот за финансиско работе на јавното предпријатие за јавни паркиралишта паркинг Кавадаци Кавадаци за период од 1.1.2019 година до 31.3.2019 година, донесено од управен одбор на ИП за јавни паркиралишта паркинг Кавадаци Кавадаци. Отварам расправа по трите точки. Кој бара збор? Доколку не, да, не бара никој збор. Кога ќе профункционира ова замој? Тоа е. Доколку? Доколку никој не бара збор, има ли потреба од образувањето од директорот ради јавноста? Да, кога ќе функционира? Ајде го, повикуваме директорот да даде кратко објаснување по трите точки ради граѓаните. Не се само виден на надвор. Ајде, градоначалник сигурно знае некој разлог, ајде го викти шоќе. Ако си тука, може да влеваш. Ајде. Да не го вози по камионче. Одиме со гласање на пета точка, која е за? Не, на шеста. Шеста? Едногласно? Тука е, дека знаме. Одиме со гласање на точка 7, која е за? И одиме со гласање на точка 8, која е за? Директоре, повели кратко да ни објасниш само за извештајот и за првите две точки, најкратко што можеш. Околу трите точки по две реченици. Почитуван градоначалник, почитуван председател, почитувани советници, накратко ќе ви кажам за што правеме работа овие три месеци од почетокот до нели до колку што ни запишали извештајот. Па ако почне со работа некаде, шотку го земаме каја донација од Скопје, почеток, тоа е средина на месец февруари. Почеток на месец февруари, соработените... Донација ни беше од град Скопје, значи они лично ни го предадија пајкото, нели, у наша собственост, тоест наши користите. По чија заслуга? По заслуга, нели, на Обштина Кавадарци, предзател на Совет градоначалник. Така. На почетокот имаме супер работење со пајкот, после нели општина Кавадарци тргна со реконструкција на улици, булевари и тука се направи еден застој у неговото работење. По реконструкцијата нели на улиците, повторно пајакот стави во функција, но сега со реконструкција на самиот северен булевар кој што нас е нели главната канцеларија, пајакот и возилот кои што бидат кренати од страна на пајакот не може да прават влез и излез заради лошите услови што се на патот. Тоа е делот на функционирање пајакот и многу е вака сакам да кажам пред советниците и пред граѓаните на град Кавадарци, прашува на кој начин функционира пајакот и зошто не крева коли што се непрописно паркирани. Сето тоа е заради начинот на кој што функционира пајак службата. Пајак возилото не може да отстране непрописно паркирано возило без претходен даден налог од страна на полицијата. Значи полицијата први што нас ти дава налог и после тоа одма се постапува кон отстранување на било кое непрописно возило. Уделот на тоа ништо го имаме остварено како предпријатие, удел на приходи, немаме многу нели доход на приходи, освен од тоа што ни се приходи од пајек служба, приходи од закуп за поставување на монтаж од демонтажни гаражи за правни и за физички лица и приходи од закуп на паркинг места на улица на 1 мај. Тоа е конкретен случај за дискотеката Централ, кој што за да може да добијат оние лиценца, мора да имате паркинг место на кое што му го овозможат нивните нели користници на услугите во кафе. Приходи од закуп на монтаж од демонтажни гаражи. Тука имаме 50 вече гаражи што ни се дадени на закуп, од кои што уште 50 други места ни остануваат нели предмет на располагање. Уделот на
почетокот со работењето на елезонското паркирање го чекаме детално урбанистички, тоа е генерално урбанистички план, што ви ќе го добиме и се надеваме дека најскоро време до почеток некаде на месец август ќе почнеме со работење на зонско паркирање, што фактички е наша главна дејност како предпријатие. Тоа. Благодариме. Добри градоначалник. Ако нема друг за дискусија, градоначалник да објаснува. Да се надоврзам на дискусијата и излагањето на директорот. Точно е дека се лоши условите во моментот за работа за пајак службата, пошто Северен булевар не е во лоша ситуација, него е комплетно затворен за функционирање. Таму во координација со изведувачот и во делот со надзорот, денеска имаме состанок со Бајлево, негде за 15 до 20 дена треба да комплетно го завршат Северен булевар и го пуштат у функција. Тука би дополнал дека Западен булевар ќе биде до понеделник завршен на кај Росман, а овој треба за 20 дена да биде комплетно завршен. Тие биат два стратешки, долгорочни, да кажам, многу клучни објекти и инвестиции, затоа што двете артерии на градот се во многу лошо состојба. Така да за 20 дена ќе може функционално таму да се функционира најнормално и пајакот се продолжи за комплетен интензитет. Са пајакот зборувам, да се работи комплетно. По донесување на генералниот план, ја не знам воја дали е донесување или, ајде да кажем, по усвојување, потврдување на генералниот план денеска за град Кавадарци, поната мощната постапка е давање во катастар. Во катастар треба да го дадиме. Во рок од 8 до 10 дена катастар треба да ни го ажурира со база на податоци и да ни го врати. Во тој случај виче е во функција генералниот план. Во меѓувреме, паралелно со донесување на генералниот план, ни правиме ажурирана подлога и правиме инфраструктурски проекти за улиците кои што ги намелуваме рангот на категорија од магистрални во Соберни и во делот на сервисни улици. Зошто го правиме тоа? Тоа го правиме за да не ги чекаме новите детални планови. Од сега сите детални планови треба да се согласат со генералниот. Со тие инфраструктурски проекти ќе поминеме пред Министерството за внатрешни работи и пред другите институции за одобрение во делот на паркиралиште. Ако бидеме добро координирани и ако не заглавиме заедно со изведувачите кои што имаат добиена задача да ги завршат тие инфраструктурски проекти со ажурирани подлоги и комплетно да ги опишеме катастар и ни одобре МВР, нема да одиме повеќе од месец дена. Така да јас ќе бидам по-оптимист со директорот и би кажал дека 1 јули здрави живи треба да почне со паркирање, со наплата на зонско паркирање. Во меѓувреме мораме да направиме тим, јас тоа не може би не е тука тоа за дискусија, меѓутоа е до директорот на порака, од наредната недела, заедно со надзорниот и управниот одбор да направиме тим кој што има многу подготвителни и акти, и документации, и синтезација која што треба да донесиме, за да профункционира предпријатието. Мора тие работи да ги работиме паралелно, да не чекаме сега одобрение, па после да почнеме да работиме на акти, на синтезација и на тие сите работи, така не стигаме ни до декември месец. Така да за град Кавадарци тоа е од добра економска ситуација, кај што ќе имаме приходи и приливи, да ќе биде порелаксиран момент за тоа што поради тоа што е јавно предпријатието, центри направиха да бидат на најминимално изражливо ниво за обстанок на предпријатието, а мислам дека ќе се растрете комплетно градското подрачје во делот на по-релаксиран сообраќај или по-добро место за паркирање. Во меѓувреме ќе спомениме дека катната гража елементот за паркиралиште и треба да отпочне негов од септември месец, пазар тишто така е определено за паркиралишта и дека ќе биде комплетно во функција на граѓаните. Така да еве дека биде негде од 1 до 15 јули да почнеме званично со работа. Доколку има потреба, веројатно ќе се јават. Јас би предложил и ако треба и воредни седници на совет за да ги донесеме тие акти за да го одобриме паркирањето во делот на централното подрачје. Благодарам. Таа точка на изглас, се извинувам. Одиме со точка број 9. Одлука со архивски број 020-51/3 од 9.5.2011 година извршен за редно работа на ЈПА за стопарицување со спорски објекти Мито Хаджи Василев Јасмин Кавадарци за првото тромесечие донесено од управен одбор на ЈПА за стопарицување со спорски објекти Мито Хаджи Василев Јасмин Кавадарци. Отварам расправа. Колега,
Од не од место. Викаме кондиторот кој тука да одложи. Ќе дојде. Пове. Дали има конкретно прашање или не? Он не знам што бара. Колега, што бараш? Да исто како директор што пар писи да дојде за 2 минути. Може да говори така, е тоа. Чекам 5 минути пауза. Ајде. Колеги, отварам расправа, доколку нема го повикувам директора да даде кратко објаснување за тромесечниот извештај. Повери директор. У 2-3 реченици извештајот тромесечниот. У 2 реченици. Чакот. Тоа. Добро. Еве извештајот секој го имате пред вас. Мислам дека овие 3 месеци јавното предпријатие Јасмин, мислам дека работи во добра форма, с тим што малку е помал приходот, со тоа што Партизан знаеме дека се реконструира. Нешто посебно, ако ви интересира од овие точки, може со прашање да одговорам на вашите прашања, а иначе во главната дејност на ЈПА Јасмин е да обезбеди минимални или максимални услови за спортување на граѓаните, кои го представуваат градот. Мислам дека тоа е во целосно исполнен тој дел. Благодарим, колеги. Дали има прашања? Доколку нема точки, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Од 10-та точка, па сите точки што се поврзани со комуналец, одиме со заедничка расправа, ги гласаме поединачно. Точка 10. Одлука со архивски број 02-1247/6 од 15.5.2019 година за прифаќање на тромесечен извештај за работа на ЈПА Комуналец Кавадарци, донесена од Управен одбор на ЈПА Комуналец Кавадарци. 11. Точка. Одлука со архивски број 02-1247/7 од 15.5.2019 година за прифаќање на тромесечен извештај за работа на мали хидроелектрички централи Лукар Дојел Кавадарци, донесена од Управен одбор на ЈПА Комуналец Кавадарци. 12. Точка. Одлука со архивски број 02-208/3 од 6.2.2019 година за изменување на финансиот план за 2019 година на ЈПА Комуналец Кавадарци, донесен од Управен одбор на ЈПА Комуналец Кавадарци. 13. Точка. Одлука со архивски број 02-1247/4 од 15.5.2019 година за изменување на одлуката за изменување на финански план на ЈПА Комуналец Кавадарци за 2019 година со архивски број 02-208/3 од 06.2.2019 година, донесена од Управен одбор на ЈПА Комуналец Кавадарци. 14. Точка. Одлука со архивски број 02-1241/3 од 15.5.2019 година за донација на водомери со радиомодул за далечинско отчитување, донесено од Управен одбор на ЈПА Комуналец Кавадарци. 15. Точка. Одлука за измена на финански план на ЈПА Комуналец Кавадарци, донесена на ден 23.5.2019 година од Управен одбор на ЈПА Комуналец Кавадарци. 16. Точка. Одлука за донација на средства на синдикална организација од ЈПА Комуналец Кавадарци, донесена на ден 23.5.2019 година од Управен одбор на ЈПА Комуналец Кавадарци. 17. Точка. Одлука за донација за лекување, донесена на ден 25.2019 година од Управен одбор на ЈПА Комуналец Кавадарци. 18. Точка. Одлука за давање согласност за одземање на корисничко право, донесена на ден 23.5.2019 година од Управен одбор на ЈПА Комуналец Кавадарци. Кој бара збор? Доктор Туриманджов, повели. Шо, председател, градоначалниче. Емаки сега. Колеги советници, мене. Прво, ќе почнам со... ќе похвалам директор за работата што тера со јавно предпријатие Комуналец, неговиот тим. Евидентно дека градот е се повеќе и повеќе чист, се работе. Голема благодарност до обшите работници у Комуналец, сите обшти работци, мислам дека одговорно, совесно си ја бркате работата и па ќе кажем, евидентно, градот е чист. Али не значи дека и други се не се бркат работа. Еве сега, моја замерка мала, има луѓе у Комуналец
мислат дека се останати во некое друго време и продолжуваат со иста тактика, што работеа години у нас. Мислам дека тоа не е уред. Директорот донесе одлука со партски обележдан да немаме работници. Иеме. Не е уред. Јавно предпријатие, на граѓаните на Каварци. Сите плаќа. Јавните капи, мајци, ВМРО, СДС, нека си носат за дома. А не у камиони имат работна облека така да таа треба да си ја носи. Затоа, така. Ураз се држам сметки за комунали од комуналец. Каче решам дека некои се останати во некој друго време, дека не се ја бркат работата, мислам дека сложите со мене дека е така. Тука има 4-5 месеци, но овој жител на Каварци му е фактурирана по 1 кубик вода. Тоа директор го знае дека го има каа проблем. И за наредниот таму, после 4-5 месеци фактурирање по 1 кубик вода, му стига фантастични 308 кубика вода. Ја знам дека ваа вода е потрошена. Ја му го објаснувам на човекот дека водата му е нема потрошена. Само за некој што си терал некоја друга агенда, што бил зафанат со некои други работи, не одел редовно да му го чита водомерот. Али директора ебе, ја те предлагам друга работа. Вие вакви инкасанти што ги имаш, неодговорни, и што сликат само катанци, демек не мало никој дома, дали е нормално стамбен објект куќа да потроши еден кубик вода месечно? Ја мислам дека не е нормално. Е како јас сега ќе го објаснам на вие човек у години дека не е нормално, он ми вика, ја нема шанси да потрошам 308 кубика вода. Му викам, има шанси, ако, го напълниш градскиот базен. Ама ти си далеко од него, така да не можеш го напълниш градскиот базен. Зошто дозволуите инкасанти да терат партиски програми за време на работно, за работно место? Зошто тие не ги санкционирате? Тоа не се многу луѓе, директор си знае кои си тие, и да не се доведуваме у вакви ситуации. За вода тук ќе завршам. Сакам за донацијата за водомери. Директор, што гледам, ќе видат на Далинско. Ова донација е добра. Не сме против донацијата, него што ќе правиме утре, ако се распише тендер, ако се јави иста фирма за водомери. Да биде најчесно да биде се. Најчесно ќе се оде на тендер и иста фирма си ги добие вие водомери. Како ни ќе му објасниме на граѓаните дека тоа нема ништо? Дека се е транспарентно, се е јавно. Едно од петните ми е тоа. Прошлиот совет имаме една донација од една фирма за, мислам, за, беше за план, за изработка на планеви за улици, за водовод, за канализација, за ова, нема да спомнам фирмата. Фирмата произведува опрема за комунални предпријатија, цевки, водоводни, вакви, некви. И тоа позамашна сума, 2,5–2,4 милиони, колку беше донацијата. Исто ќе го кажам и тоа, и за оваа фирма. Што правиме? Еве сега градоначалникот го подпиша грант од 2,5 милиона евра. Што правиме ако се купат цевките само од оваа фирма? Како ќе му објасниме на граѓаните дека тука задни намери нема? И едно да ви кажам, нека знаат сите, 40.000 евра никој не дава така. Тоа се приказки за вали деца. Никој не дава 40.000 евра така, ако нема некој бенефит на крајот. Подсетува. Значи, да биде се најчесно, најтранспарентно да биде. Ва фирма ниче не може да отстраним од да не се јави на тендер. Че си добие човекот, може биде најефти. Никак ќе му кажем на граѓаните дека тоа е честно, поштено, вака или вака. Е, тука е градоначалниче, ја мислам дека ќе го имаме проблемот, не дали некои праве задни намери, тука ќе го имаме градоначалниче проблем со вие вакви донации.
сега човек ќе ни даде нас 15 водомери. Директор, колку водомери има у Кавадарци? 12.000. Ако ги земе вие, ваа фирма, ако ги земе тие 12.000 водомери? Благодар. Раднјански, повели. На крај одговорите, на една ще биде за сите. Кратко само ќе го коментирам тоа што Лазар Манджов го кажа, ако се ова донации, ако тоа се случи, значи не се донации. Тоа исто важи и за оно што Петар Николов го спомна. Од 300 денара до 1500 денара, значи само по основ на враќање на ДДВ, тоа значи не се донации и не донират нешто. А јас излегов од името на училиштето, на вработените во училиштето, на директорот, на сите вработени една благодарност до комуналец, тоа што ако сега сте поминете тама, ќе видите дека дворот на училиштето воопшто не наликува на тоа како што беше. И јавно му се заблагодарувам нели на комуналци и на сите од комуналец, тие што присутствуваат тамо и на сите вработени, иако верувам тука и градоначалникот има еве и за него благодарност, голема улога за тоа што училиштето почна да личи на училиште и бе ва замолил, бар тоа што го почнеме да го дофинишираме за тоа што остануваше малко. Благодариме. Дали има друг за збор? Повели Туриманджов. Ми спушти ва, че одговара директорот на моите прашени, уш неш директори. Има ли потреба комуналец да има 76 службени телефони? 76 службени телефони. Ја мислам дека ви сте јавно предпријатели, не сте IT компанија. Да имате 76 мобилни телефони. По 500 денара да плачеш, тоа си голем пар. Има ли потреба 76 служби? Тоа една третина од вработените има службени телефони. Мене не ме јасно, зашто сте толку службени телефони? Имат ли потреба? Ја мислам дека немат. 76 луѓе у комуналец немат потреба да имат службени телефони. Значи, нема потреба. Е, колегите од ВМРО, нешто му е смешно. Смешно, че бившиот градоначалник на Росуман тамо е запостен. Али че ги чека, моли да станат да кажат какви збор. Дали има друг за збор? Доколку нема, го повиквам директор да даде градоначалник, че вие последен. После тебе да не збори директорот. Почитувам градоначалник, председателе, дами и господа советници, медиуми. По основ на првото прашање на советникот Риманджов, значи партиска бележија, јас лично 3 до 4 пати до сега имам напишана наредба дека за време на работата не смеат да носат никакви партиска бележија. Значи кога луѓето излегуваат на терен или под работното дело може да носи некој партиска бележија, но тоа јас како директор не можам да го видам. Тоа е тоа. Инаку, уште наредните дејано што утре ќе напишам уште една наредба дека се забранети тие партиски бележија. Што се однесува до бележките, Станарот, човекот кој што има проблем што 3-4 месеца му се фактурирало по 1-2 кубик, после наеднаш 300 кубика, проблемот лежи и во самиот користник на услугата, не бил дома, не се читал редовно, имало проблем со водомерот, така да нека повели у канцеларите на ЈП Комуналец, поточно во наплата служба и неговиот проблем ќе биде решен. Имаме начин како да биде решено тоа. Што се однесува до донацијата на водомери, да ви исправам, донацијата ја дава ЈП Комуналец, исте тие водомери, Комуналец распиша тендер и ја дава донацијата ЈП Комуналец на одредена колективна стамена зграда со цел да се направи пилот проект за тие нови посовремени водомери. Што се однесува до донацијата на проекти, истата таа е усвоена од Совет на Обштина Кавадарци и според мене и според консултација со повеќе правни лица, истиот тој што ја дава донацијата нема право да учествува на истиот тендер. Тоа е законски наведено. И за телефонските броеви, за телефонските апарати, ќе ви исправам 76 се заедно со приватните телефонски броеви што може да ги земат вработените во ЈП Комуналец. Инако службени се 45 и реално има потреба од службени телефони. Благодарам. Повели Радиманджов.
Значи, добро, телефоните ги разрешиме. 45, не бе 76. Добро, има потреба директор това. Да ти кажа, партийски обележия имаш, али това не е твоя работа. Ти си директор на едно предприятие, това е работа на шефовите, а шефовите не се блектарват, това да го знаеш само. Шефовите си тера друга агенда, знаеш каква агенда. Еви, аз ще ти кажа от тия 45 телефона, да си вземиш детална анализа от компанията телефонска и да видиш как имат звънето. Брака референдуми, брака председателски избори, се брака от тия твоите телефони, ще му и плача. Гражданите на Кавари ще ги плачат тия телефони. Значи не само за вамарони да си звънят. Извай си детална анализа, ще видиш кой кай е звънял. И ако не е така, аз ще се извинам тук. Ама така е. И може да ти посочам брой, ама не сака да ти го кажем брой. Може да посочам слика с опарски обележия, не сака. Ако и за друг има ситуация... Що има за мен? За мен нема нищо, Граничанович. Не са глупости. Ако е за тебе глупости, некои да си бръка кампания от брой от комуналец, то ги не знам. Друго, за донацията за цевки, оно няма да се явяме, се яви друга фирма. Така, тия ще бият цевките. Защото не сме кинани, па не знаем що се работи. Всеки ще бият тия цевки, да знаеш да бъдат. Какво? Всеки ще бият тия цевки. Ами така, да, защото. Па той е, нека знае и отзадите, за 40 000 евро не дава никой така, Граничанович. Не така, не дава никой. Не дава никой. 40 000 евро не дава никой. Ето, ги имаш сите донации там. Дал 50 денара, па другият месец взел 3 милиона и 200 работа от общите кавадърци. Кой дава пари така? Никой не дава Граничанович. И с овие донации мислим крайно време малце и да се запрашваме до кайло име. И професор да го каже. Твоето ступче 300 денара, кой друг е яда и 800. Що е тук? Каква е тази донация? И че го врат да дадат он чари. И кога дава он... И то ги чари. И ти слагаш ли Граничанович, че кога прав човек ова община, от службен телефон некои да си брика политическа кампания. Айде отговори. Благодаря. Дали има друг съветник за дискусия? Доколко няма, говори Граничанович. Ја не знам од кај ви овој толку гнев нанесен и према работени у јавното предпријатие, и према шефови у јавното предпријатие, и према службите, непотребен е. Да не се врачиме назад за кампањи, референдуми, изборни кампањи и така натаки. Би одговорил конкретно и би одговорил по однос на она што како обвинение го тврдиш и го говорите, и би те повикал доколку имаш такви сознанија за телефонски број одреден, доколку е злоупотребен, испаѓа во кривично дело да соодветно го пријавиш после завршување седмицата. Во делот на шефовите кои неја прекат работата, те молам конкретно со една преставка, со една пријава, било како, кажи таму и таму, тој тоа не работи, ова работи и така натака. Никој нема да биде поштеден од ништо за тоа што прво јас работам по 12-16 сата, не мислам никој друг да го штитам и да го поштедам. Во делот на потребите на јавното предпријатие комуналец, како да се развива и како да функционира, имаме менеджер, менеджерски тим, воопшто партиски не е определен и не насочен, него менеджерски насочен и така и ќе остане, и за тоа е успешно предпријатието, и за тоа е градот е чист, и се пере пред секој еден, и се мете пред секој еден, и не се одбира ниту по националност, ниту по партиска определеност, ниту по имателната состојба на било кој граѓанин на Община Кавадарци. Тука сакам да те коригирам и да спомнам и да зборувам околу донациите. Тоа дека никој не дава 30 евра донација, ако нема интерес, воопшто не согласувам и можам да ти го потврдам со многу примери уназад, не само мои лични, и на многу други компании и индивидуални личности кои ще имат дадено многу донација. Ја тоа би го крстил гладна кокошка просо сонува. Донација има да дадено луѓе 30, 40, 50, 100 евра без никаков интерес. И се уште даваат донации без никаков интерес. А тоа дека треба тие луѓе и нивните семејства да функционираат и да работат, е најнормална работа. Ако посочувате нешто за злоупотреба, дали на донација, дали на компанија, дали на јавна набавка, немој тука одговорен, за испадни и поднеси кривична пријава. Поднеси тоа што треба. На говорница многу лесно да се зборува. Немаме одговорност.
Ја би прашувал од друга страна, дали некој, а сигурно некој од вас тука, има и месечен буџет, и годишен буџет, и дневен буџет. И дали некој работел во приватна компанија, а има и некој што работел, па да види како се донесува и плата, и данок, и како се остварува пари за донации. Тоа ти го кажувам најтранспарентно, најотговорно. Сега компанија што е легитимно регистрирана и нема конфликтни интереси, ја јавно опубликувам од оваа говорница на било кој тендер на општина Каваци да се пријаве и да учествува доколку има интерес, нормално, никој не учествува без интерес. Ние работиме во интерес на граѓаните и треба да го направиме квалитет, транспарентност и треба да ги направиме она што сме го ветиле. Не може би да ги остудувате компанијата тука да кажувате кој што корис имал, какво чар имал. И немој да ги бркте компанијата од општина Каваци. Тие се тука влезели и тук ќе останат, ја ти гарантирам. Затоа што 25 милиона денара донации е пола од буџетот за данок на имот. Што го плаќа цело граѓанство. Што не кажеш дека Совет има 5 милиона денара трошок годишен за да напаѓаш од вашата компанија. Нема да дозволам компанијата да напаѓаш. Ниједна нечеста компанија нема презено уопште дека Каваци од кога се тука дојде. Тврдам, одговорно и одговарам за таа работа. Ако еден има бенефит и интерес за да даде нешто, за да земе нешто, јас сум првиот ќе ја преземам одговорноста и на раководителот и на директор. Ако некој направил злоупотреба, прсно тие што ќе одговара некој за злоупотреба. Прв пат имаме транспарентност, прв пат имаме општина Каваци, 14 компанији кои што работат. Нема да ги именувам. Отворите јавните набавки на веб страницата, видите кои има добиен тендер. Од цела Македонија работат тука. Од Лабуниште до Струмица, од Кочани до Штип, компанији кои што работат општина Каваци. Исте тие компанији, на дневна основа имаме комуникација. Има амбиент, како да ви кажам. Има амбиент. Има луѓе кои што викаат дај да направиме нешто, да дајме. Гледаме дека правите, дај да направиме нешто. И нема да ги бркаме, нека ќе ги приеме како добри домаќини. Затикнеш кога грозобеат, уназад ни за години собираме по 6 милиона донации. И тоа ли е интерес? Дрекстер Мај даде донација за индустријско училиште? Даде, 41 евра. Кој е интерес? Интерес е да изградат добар кадар, кога ќе испадне од средно основно училиште да оде да работа, не да го учиме таму од средното училиште. Ако гледате, се е интерес. Мислиш тоа, каков е интересот? Не е злонамерен, е добронамерен даре. Немојте со негативни конотации во делот, дека сите се криминалци, сите се бандити, сите се апаши. Ја ви кажа Прадеска, че останите сами да зборувате тука. Не само да зборувајте. Нас ни треба авторитетни личности и сега ми е јасно зошто интелигентниот свет и материалниот свет ќе имат не сакат да влезе во јавна функција бе. Затоа што го направите бандит на крајот ќе испадне. Баш така. Е не може некој да седе дома и да гледа како некој зборува без потреба. Бе молам да не сванат грешка и жителите и компаниите. Да се бидеме објективни према тоа што работи. Како утре да отиме да побараме донација за Гроздобјерот, кога ти напаѓаш донација денеска. Ај направи Гроздобјерот. Ај организираме го Гроздобјерот. Организираме јавен систем. Даваме 1.500.000 денара на обшта болница донација. Ви го изгласате. Ајде не ги дадим донација на обшта болница. Шо е интерес? Мене ќе ме лечат, тебе ќе лечат. Обштествене, сите се лечиме. Дадиме на општина Росоман донација. Нас ни дали град Скопје донација, така? Помошниот дава на помалиот, најнормална работа. Што не е пишано правило. Себичноста ствара само затвореност и неколективно обштествено одговорност. За мене донацијата од нормален тип се нормална. Толку би зборувало за донациите. Во делот, за она што го спомна грандот, да, денеска е подпишан договорот. Оној гранд што го зборуваме повеќе од година дена, го спроведивме, макотрпно, подпишаме помеѓу Министерството за финанси, Министерството за транспорт и врски, КАЕФ, Германската банка и Сојузна република Германија. 2,5 милиона евра грант, чист грант, легуваат во сила шуме нови договор, го бираат надзорот, го бираат
советникот кој ќе да го избера за КФ од процедура и после одиме кон распишување на тендерска документација. Со таа распишување на тендерска документација, ја ти гарантирам дека на овие вакви средства и на вакви проекти ќе има многу голема конкуренција. И тоа е добро да има. Сите улици што треба да ги градиме тие 2,5 милиони евра се тука опишани и стајни. Не ни даваа да подпишеме договор додека ги немаме улиците кои ќе ги градиме. И што ќе градиме? И како ќе го градиме и на кој начин ќе го градиме? Така да тука нема никакви отстапки. Комуналното предпријатие и исто и тога се согласувам со тебе, сакам лично да ги пофалам сите вработени комуналното предпријатие и пред се да се заблагодарам за нивната лична заложба за минимални плати кои што работат. Се уште јавното предпријатие зима мали плати, големи обврски, големи изложени ситуации на ризик и најдолната работа работат во делот на она што го прецепираме. Ни треба да работиме и да подигнеме свеста дека тој што работи у комуналец не е најдолна работа. Секоја работа која што работи е честа, поштена, искрена, за да имаме луѓе за работа. Че дојдеме у ситуација кога ќе нема кој да го исфрле сметот од улиците. И за водоводите, која што спомна, веројатно директорот објасни, значи ние не ја зиеме донација, не ги зиеме донација тие 14-15 водомери, него јавното предпријатие веќе ги купило 15 водомери за пари на јавна набавка. Меѓутоа ги даваме донација на граѓаните во тој блок на зграда од 15 семејства да не ги плаќаат они, ги вестиме како пилот проект. Мине месец 2-3 колку е пилот проектот, ги отчитуваме по GPS електронски автоматски од база на комуналец, доколку се функционални. Правиме feasibility студија, постоа дали ќе одиме со Кипар, дали ќе одиме со буџет, ќе гледаме да го автоматизираме читањето на водомерите да биде автоматски. Ова сега како пример ќе го спомна. Ако биде автоматски водомер како што има Евана со далечинско управување, нема да биде проблем некој да му тропа дома, во било дома, не било дома, некој ти го прочита од самото место. Шефовите, ако има забелешка и инкасандите, директора лично те замолувам да преземиш мерки во делот на партски одбележување, во делот на партски и понашања и действување на терен. За мене тоа е недопустимо. Благодарам. Само јас збор. По после, колега. Началник, сакам да ме реплицирам у делот на Советот, кај што рековте дека Советот троше многу пари. Советот... Овак. Значи, тоа си е буџет на Советот и ја мислам дека Советот е многу скромен и повеќе од скромен и немате право таму да давате замерка, ниту па да давате замерка таму кај што советникот 10 пати го фали директорот, ако некој го познава комуналец, ја го познавам по-добро и од директорот и од вас. Какво за повеќе? И секогаш даваме позитивни мислења и 10 пати го фалиме, еднаш го напаѓаме со право. Значи, сега замерките од колегите се у некоја сфера издржани. Значи, насоката беше дека ако некој донира проект и учествува на тендер и има право да учествува, ако се појави само тој како фирма тогаш, за мене тоа не е добро. И за тебе не е добро. И за тоа треба овде да си кажеме за послед да немаме последици, пошто ја сум бил у 5 мандати и кога некоја фирма добила тендер, а била сама, тука се нормално кривични пријави, тука се обвинителства. Ние сакаме тоа да го избегнеме, а немој да го сваниш колега да погрешам. Значи тој на тоа сака да дискутира. Значи таа ова тема ние дискутираме на него. Значи се е добро ако на тендерот се појават две фирми. Ма нека донира и нека добие, тоа е најнормално оно што е производител што е најефтин да го добие тендерот. За нас како општина тоа е најдобро. Ние најмногу. Граначалник, граначалник, сега немој да се лутиш. Ние не дискутираме за комисијата, ние дискутираме. Ние сега дискутираме околу стратегијата, што е подобро и кај има евентуално сомнеш или грешка да не ја повторим. Дека вие сте у Кавадарци лидери у Македонија како граначалник, тоа е за нас гордост. Али дека има слабости и ние што ги очуваме и сакаме да направиме корекција, нема лутање на тоа. Значи, ние викаме, сакаме да сме транспарентни. Јас неколку пати сум зборел одговорница јавно, а мојата добре се тоа што јавно зборувам и зборувам позади крп. За мене не е добро, а може да се деси да фирма што дава донација биде
на тендер појавена и да биде само една, само она. И ние да речеме, окей, добро е. За нас не е добро, за него е добро. Значи, ситни аномалии 1%, што треба да ги направиме да бидеме Кавадарци најдобри, најдобра општина во Република Северна Македонија. Ние тоа го бараме. Благодарам. Тоа не е наша работа. Јавните набавки, колега. Само момент. Законот за јавни набавки. Сега, законот за јавни набавки не можам ја да го знам у детали. Ја викам у глобала, за мене, како граѓани на Кавадарци, не е добро ако на еден тендер се појави само една фирма. Сакам јас да се заштитам, советниците, градоначалникот и администрацијата. Што има лошо во тоа? Нема да ги напаѓаме, Блаже. Блаже, ние не ги напаѓаме. Ние, зошто да ги напаѓаме? Значи, имаме у донациите една ситна замерка за некоја цена. Па тоа е транспарентно работи. Ние не ги напаѓаме. Гери, само ваке од без присвини, значи, Ристо сака да ни каже, петто го прачаја да допоне вода, право го да пари, да не го скапа даш. Градоначалник, па ја тоа го правам, баш не знам дали ме... Значи, тоа го правам. Сега, ако упорно зборам дека една фирма, ако добие тендер, не е добро за тебе и за мене, дека мета на напад си ти, ја и овие колегите, тоа е... Ама си има закон, а законот се менја. Значи, ние да избегнеме од далеко, да не допреме до ситуација да имаме проблем. Значи, треба да не се сватиме зло намерно, него со предупредување и со... Колеги, ако сакате на говорници, поверам. Блашко, значи ние сега сме колеги и сите викаме градоначалник, окей. После неговиот мандат викаме не чинеше овој градоначалник. Да не мислиш дека нема да викам. Мојот не завршува. Значи викаме претходниот не чинеше, овој е добар. Градоначалник, ние поарно да се заштитиме сега овака со дискусија, значи ние не сумњаме дека некој сака да манипулира со фирмите или сака некој да ги рекетира фирмите, напротив, викаме да биде како што треба. И сега, нема лудба на тоа. Само и од себе се бренам, Блашко. Добра, дали е стоп, нешто доколку фирмите не дават донаци, биле рекетирани? Градоначалник, вака сега, за мене, кругот на фирмите околу тебе дават на база на доброволно. Доброволно давање. Има фирми, сум ти ги спомнал, и кога сме имали состанок, газдата на фирмата ти рече, градоначалник, ама ти ми обечеше дека ако дадам донација, ќе ми дадиш Г1. За болница дала. За болница дала, ама ти си му обечал или не си му обечал, ја не знам. Веројатно и си му обечал, си го лажам. И сега он ти вика, градоначалник, ама ти ми обечеше дека ако дадам донација, ќе ми дадиш, а сега не ми даваш. Па не можеш ти да му даваш име на совет кога советот дава. Ти си го лажам. Ако е така, може да... Не бе така, 1000%. И сега ние тоа сакаме да го сведиме на некоја реалност, што, пример, би те заштитили тебе и ние сами. Не е така. По моја гледна точка е така, по твоја, ако не е така, ја не знам. От и ефектот и последиците негативни се тешки и лоши. И сега замерката што ја дава колегата према директорот е добра, добро намерна е. Да припази да у 10 раководители, еден раководител, ако види некој да ноше партиско обележе, тој не рекол партиско обележе, ВМРО, може да биде и оден. Кај да знаеме која партија повеќе мајци купува и пенкал. Може и тоа не е намерно, и тој што ја носи, него кога има предупредување, треба да внимаваме, да не правиме ние тези и кавги од ништо. Допрашен, дали со предходното работе со градоначалник Тика, советник имавте извадок на дел од кривични пријави од јавното предходно? Како? Дали имаше против твоите компанија? Градоначалник? Кривични пријави. Ја немам компанија. Ти ако ме прашаш дали имам компанија, ти знаеш дека немам. Која компанија? Немам. Некој член од моја фамилија, потесна, дека имал кривична пријава, тоа си и ти и мојот брат сте имали. Тоа е факт. Ти тоа го имаш осетено добро. Значи си имал, за тоа да не сакам пак да имаш. Инако дека си имал, си имал и тоа дебел. А дали тоа во ред или не е? Тоа не е во ред, ама... Тоа објасни. Тоа не е во ред, ама кога сум излегол, кога излегол градоначалникот или мојот брат на тендер и бил само единствен понудувач и си створил проблем со тоа што немало конкуренција и он е мета на напад. Ради тоа што е само он. Значи, условите, тендерската постапка била сготвена само за него, по некои предпоставки. Значи, тоа е голем проблем што ние треба да го избегнеме. А не било така. Значи, сега ние викаме, по-добро е да биде по-транспарентно, подбро е тука да се караме, да дискутираме, да не сгрешиме. Инако не е против
Туриманджов за донација? Кој не сака донација? Кој не вика благодарна донација у школу, у болница, у се? Само ние рековме дека правиме проблем она донација што од некој сопанственик и што сме ние условени или подценити, или па нешто сака од нас некој да изнуди. Тука ние треба да се протестаја. Па тоа не стара проблем, да получаваме. И тоа треба да го избегнеме колку што можеме или да го неутрализираме или да не го примеме. Значи, донацијата еве да речам сега пред говорница од ИГМ, значи ние сме огорчени. И уценете и омаловажени, така? Повели одговори толку ќе бидеме. Во делот на дискусијата, кога што вас помна Ристо Сакалиев, да, точно. И нема зошто да се крие таа ситуација. И стоам уште позади тоа дека ќе изменаджирам и ќе ве убедувам да направиме тоа што го замислував јас и да го возможиме на ИГМ да направи ладна валанца со ГЕ. Да, стоам позади тоа. Меѓутоа, барањата на ИГМ беа неискрени и нетранспарентни и сакаше цело ИГМ да го претвори во ГЕ и позади тоа не стоам. А делумно претварање на ИГМ само една хала во ГЕ, која што го зборивме со советниците и заедно со тебе, за мене е прифатливо и одобриво со максимална критериум на загадување, ладна баланца која што нема загадување. Okay. И тоа сум му го ветил и позади тоа стоам и ќе го обидувам, ако го бара тоа. А за друго, не стоам позади тоа. Благодарен, Туриманджов. Вака градоначалниче изгледате и мене не ме слушаш од баба. Ја го фалев комунарец, ги фалев работници на комунарец. Само сум огорчен на дел од некој. Што кажам си тера парски агенти. Тоа не можеш да убедиш и мене тоа дека не е така. Така е. Не реков ни јани, ВМРО мајци, ја реков и од ДСДС и од ВМРО. Не треба таму да носи мајци. Парцко билет не треба јавно билет. А за донациите, ја како советник никогаш не сум бил против донациите. Ти побарав пред два совета да ми доставе општинската администрација за последните 5 години и оттаму настана сета гужва околу донациите. Па шо е грешка да кажеш ми дека пред твојот мандат донациите биле нула у Кавадарци. Нула! И мојот дебата беше у тие стил. Вие фирми се по 30 години. Зошто не донираат тоги? Зошто? Истите фирми се. Каверечки фирми се. Не спомнаме ни имена. Не сум спомнал ни имена фирмата. Не донираат. А, не е евидентирано. Аха. Е, па на друго место е евиденцијата направена. И нешто ново си нервозен, градоначалник. Зошто е нервозен? Немаш потреба. Немаш потреба од вакви нервози. Зошто? Зошто? Нели свечен чин беше, нели генерално се донеси? Зошто е ваа нервоза? Ако ти е се транспарентно, зошто се нервираш? Немаш потреба од нервоза? Еве друго ќе ти предложам да направиш. Кашо тураш на Фейсбук, тој кој ти го воде пиарот, не знам, на Фейсбук кашо тураш градоначалникот Јанчев, пара е уличка вам, уличка рау, секој месец тура ги кои фирми, колку ти има донирано, кои фирми, колку работи. Ама тури го на Фейсбук го нема. На веб страната, на веб страната. Го има на веб страната. И на Фейсбук. Го нема на Фейсбук. Еве, ја ќе давам предлог, тури го на Фейсбук. Нека гледат луѓе од Кавадарци. На твојот. Витко Јанчев, зошто не смееш, тоа е од јавен карактер? Не, на личен, не. Па го има тоа на веб страната на... Не развито не го става, не го. Го има тоа на страната од јавен... Тоа е од јавен карактер, во сега. Ама тури го на Фейсбук, нека видат. Кажа една стара изрека, како беше? Оддалеко. А има и друга. Оддалеко. Фрли рипче, фани си крапче. Има и... Значи немаш потреба од нервоза, градоначалниче, ако си транспарентен, ако се ти е законски. Немаш потреба од нервоза. Не знам зошто вам воку нервоза. Немаш потреба. Проблем имаш со 10 луѓе у комунајци, не го реши. Не ги пишам, ти ги знаеш. Ја не судија, ја не обвинител, ти ги знаеш, че си ги решите? Не можеш ми кажеш што 6 месеци инкасантот се е порт за заклучена, 6 месеци.
Не е така. Не е така. Не е така. Не е така. Имате проблем од мал дел на вработени, што мислат дека уште се у некој друго време. Ти имаш проблем, градоначалнице. Джок директорот има проблем од такви луѓи. И не е грешка да ви укажеме на тоа. И немаш потреба од нервоза. Ти си транспарентно, ја кога шојам транспарентно го водиш во асето. А до нас и жош не давале. Пред тоа ја не знам, е сега од ти кога дојзе градоначалник, човек се пшава да ја до нас. И никош не сме биле против фирми. Доколку нема друг за дискусија, водиме редоследно со... Колега, повели. Кај па ти испарна си? Уделот на точките кои што ги разговараме, уделот на работењето на јавното предпријатие Комуналец, или финансивните извештаи, тромесечните извештаи и така натаму. Мојата, нашата советничка група во цело ќе ги гласа едногласно со позитивно, односно со за. И евидентно е тоа, се гледа и на терен, се гледа на лице место какво е. Нели каква е хигиената, каква е чистотата, како се залагаат вработените во јавното предпријатие Комуналец. Сигурно дека сите треба да ги пофалиме и да нели ги на некој начин стимулираме, а че ги стимулираме во идниот период што престои пред нас да можеме да донесуваме одлуки за покачување на нивните плати за да можат нели поефикасно и поефективно да ги извршуваат работите. Уделот на дискусиите од претходните дискутанти, од колегите од мојата десна страна, не сакам да ги коментирам за тоа што само едно ќе кажам, председател на СОЕ треба да ја води седницата и да се држите до точките на дневен ред, не само колегата претходниот и вие го прекршивте деловникот за работа, значи да се држиме до точките на дневен ред. Ако имаме, да зборуваме за комуналите, да зборуваме. Еве, јас од овде кога одговорен сте, јавно кажувам дека работењето на комуналец е топ. Односно, одлично, што сакам да кажам дека можеме и да одиме уште по-добро со работењето. Дали станува збор за хортикултурното уредување, дали станува збор во делот на водовод, канализација, дали станува збор за, не знам таму кои сектори се, хигиена, смет, износ на смет и така натаму и така натаму. Значи тоа треба да го пофалиме ни. Колега, само од место дојдеш тука да не дете носа. Па викаш и вие, председателе, го прекршивте. У кој дел прекршивте? Ще ти кажа. Затоа што еве тогаш што не разбираш работата, кај си го прекршила, нема да ти кажам. После кога завршиш седниш, не, после јавноста треба да чуе зошто сум прекршил, ти му аплицирам на градоначалникот у име на сите советници. Нема, зошто во наше име? Па ја советот вика градоначалникот, значи правиме грешка, ние треба сите да се браниме, не да му се удвараш на градоначалникот. Јасно. Ние, колеги, ние треба да го нападиме градоначалникот кој што мислиме дека греши, а не да го чукаме добар си, е Ристо не чини да нападне. Во оваа држава умре тоа време. Оваа држава има закон за јавни набавки. Постои закон за јавни набавки. Колега, постои било за јавни. Не одиме на јавните набавки. Немој сега да ми од таму го прекршите. Абе не реков ништо против јавните набавки. Може ли да ти докажам? Ајде. Ајде, значи да се докажам. Кажи кај прекршив и кажи ми за јавните набавки. Па зборуваш за јавни набавки, а имаме точка на дневен ред, извеше за работењето на јавното предпријатие Комуналец, делот на износ на смет, озеленување, приходи, расходи, дали е добро работењето, не ли е добро, како работат, се ангажира. Е, само една забелешка ќе испуштам, еве, Арно ме посети председателот на СОЕ-то, оноа што е пеленето на улици, да биде малку порано, еден час пред тоа, затоа што има забелешки од граѓани, во секојдневното наше комуницирање, посебно советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, последните 3-4 дена тоа е изразено кај што пред да одиме на работа, да одат на работа, точно во 6 саат, 6:30 и тога се перат и се стваря некој... Значи, добро е хигиената да се, не, да се мијат, да се перат, но малко порано да го направиме тоа. Равнобутен сум. Значи, пак ќе повторам, колега председател на СОЕ-то води седницата во делот на извештува за работењето на јавното предпријатие Комуналец и сите тие точки што се и држи се до дневниот ред. Благодарам. Инаку ние ќе ги гласаме сите овие точки на дневен ред и уседнаш пофалба до сите вработи на јавното предпријатие Комуналец од нашата советничка група. Благодарам. Колега, не е ова реплика, ма како реплика, да ме гледаш само седни, да не те гледам у грб.
колега, ако си ти водостопанство, и аз съм ти директор, и ти викам, айде спреми ми, предмер през сметка за явна набавка, и аз ще му го дадам на овие явна набавка, я како сакам. И колега, и ти ще ми спремиш така, я како ще сакам, и това ще биде... Градоначалник, ние сега, ние викаме сега, да си кажеме оно што треба. Значи, и ако тоа се спреми, и по мене, ако една фирма го исполнува само тој услов, тоа не е добро за сите нас. И сега ти на тоа мене ми викаш зошто се мешаш. Моје право е да се мешам у таква. Баш треба сите колеги да се мешаме. Баш треба да предупредиме администрацијата. Значи, градоначалникот не може да биде доктор, не може да биде се. Значи, тој у глобала води, ама има служби што и позади грб може да му спакуват нешто. Ја не верувам дека нашата институција овде има, ама ни цела држава може да има. И сега ние ако тука... Окей. И сега ние гледаме... колега, и ние сега гледаме некој да не спакува пред време од далеко да се браниме. И сега, не е тоа лошо. Сега ти сакаш да кажеш дека ако одиме на еден тендер и тендерот е 1 милион евра и се појави само една фирма и дека е тоа добро за сите нас. Така мислиш? Не е добро? И си, не, те сваќам ја. Ја те сваќам, те читам уште кога си пред зграда. Точно те читам, знам колега, те познава. Проблемот е дека треба да сме инако расположени, не да сме себични, не се шо е наше да браниме ако сме грешка, јас правам грешки од тебе 100 пати повеќе, ама си признал, сум сгрешил, ама нема да повторам. Значи, истата грешка да не направи втори пат. Ама закон има. Закон има, ама тоа што сега ти зборам, дека тој законот за јавна набавка треба да му спакуваш, да му туриш и законот си го спроведува. Ама тоа што го пакуваш пред да го ставиш, тука да не сгрешиш. Па има го, знаеш. Значи, да бидеме предпазливи, да не правиме грешки. Ами јавност у Кавадарци, има луѓе што ги знаат, работите поварно од нас. Одиме, годночанак ја не сакте збор. Седи вам утро не ти веје. Мене ми е многу мило, така е, поготово предател да стои, тоа што почна да навлегува во терминологијата и термините јавни набавки, тендери, како се пакува, што се спакува. Значи, дефинитивно има бенефит од она обука која што вршиме. Абе, и пред тоа сум знаел. И пред тоа сум... утре вода за Струмица, така да не се узел од потрошени пари, баш ми е мило има добар и позитивен исход од таа обука. Од друга страна, укажувањето доколку се добронамерни и искрени, јас вака еве лично сакам да ги уверам граѓаните на општина Кавадарци и вас како советници и руководните служби дека до сега, па нито од сега, че има ниту спакуван, ниту наместен тендер, ниту па може некој да го спакува. Зошто? Затоа што тоа го покажа и транспарентноста на општина Кавадарци од 86-то место доедовме на трето месечине, а претендираме кон прво место. Тука е најдолго за јавните набавки, заслугата и транспарентността на општината. Во делот на она што е тендер, ја би сакал малку вака да појасниме од граѓаните и на жителите на нашата Република Северна Македонија, им даваме до значење дека тоа тендер, тоа е како да ти падне бинго. Нема врска. Значи, ни бинго паѓа, ни е лотарија, ни е лото седмица. Тоа исто, како една приватна компанија, кога праве нешто, си взима три понуди, гледа кој е по-добар, кој е по-квалитетен и си работи. Кога ќе кажеме ни, и тоа го кажуваме вака, а треба да го извикнеме и да го истргнеме од реториката, земава некој милион евра тендер, инфаркт што удар, Джон ги зема парите од джепот. Шо ни даде он за тие милион евра? Ни направи улица, пазар ни направи, канализација направи. Тоа не може чарна човек милион евра. Ти ти стану Скопје што беше предходно. Не знам за предходно. Значи, секој што работи и економски што се развива, ние треба да бидеме поборници кон една работа. Треба да бидеме поборници кон квалитет, а уште повеќе да земеме стратегијата на Германија, кај што намерно, добронамерно ги закрепнува фирмите. Како ги закрепнува? Му ги подига маржите. Ние ги степаме фирмите да работат со минимални маржи и нашите фирми се нестабилни.
не треба да биде криминал, никако. Не треба да биде преку богача, да, ама не треба да работи за 3% и за 5%. Затоа што долгорочно нашите фирми ќе бидат на стаклени нози, ќе не може да обноват механизација, ќе не може да купат нова опрема, ќе не може да покачат плати, ќе не може да купат ХТЗ опрема и ќе дојдеме у колапс. Ние како јавна администрација, како раководни функции, да, треба да се грижиме за граѓаните за парите на граѓаните, квалитет максимален, меѓутоа државата заедно со општините треба да се грижи и за компаниите. Да не дојдат утре си земала работа, а работиш на крајот излеваш од загуба или со минимална добивка. Тук има поголем проблем. Тоа исто како еден лекар ако те лече, ако рече помалку апчиен да дадам, а после закачиш уште потешка болест, ќе кошта три пати повеќе. Така да општеството без компаниите и без граѓаните и без колективот не може да функционира. Затоа ве молам, немој да предуцираме многу дека тоа тендерот е нешто не знам кој оти, сепак граѓаните не знаат баш тоа што значи еден тендер и мислат дека тоа е седмица на лот. Началник, јас сум задоволен од вашиот одговор. Само знаеш што сакам да ти извлечам одговорен за да кажеш. Дека ако се пријави на тендер во општините, само една фирма, дека тендерот ниќе го укинеме, барем да се две, да се заштитиме, тоа го барам од вас. Е вака. Тоа е добро. Ние како став јавно тоа не може да го коментираме, затоа што во законот за јавни набавки никаде не е предвидено и никаде не е кажано дека доколку се појави на еден тендер, само една компанија, имаш право да го поништиш. Ако го поништиш тендерот од неосновани причини, а причината ти биде таа, за тоа што една компанија ќе те тужи, ќе одговара за таа работа. Ние имаме автономно право и јас како градоначалник имам највисоко ниво на одлучување во таа работа. И имам право заради мои толкувања, мислења или сомнежи да поништам тендер. Така да ја така би ти го заокружил одговорот и никош нема да дозволиме да потрошиме граѓански пари огромна сума, а да нема барем испитан пазар, конкуренција и ефектот таа работа. Односно, не да е боже да купиме нешто што кошта 100 евра, а го платиме 300. Тоа е веќе недомачинско работење и не гледање на работите во делот на објективност. Благодарам. Задоволен сум. Презадоволен. Повери. Добро е градоначалниче, че допреме до суштината, че не е мало потребно на работа. Е, вака, господине градоначалниче, и сам знаеш, лош го излав и јас те разбирам тебе, ти си градоначалник, мора да заштитиш сите постапки за тендери, ти ги водиш општина Кабаница и мора да заштитиш. Ама ќе кажам, градоначалниче, не че да е така. Еве ќе ти кажам зошто. Пред да дојдеш за градоначалник, го раскинаме ли тендерот за улично? Го раскинаме. И исто што го зборуваше ова, и јас ќе го зборувам. Контрола. Значи го раскинаме. Можело да те напакуват. Некои го напакувале. Можело да те напакуват. Тоа го раскинаме. Кажи ми, градоначалниче, за катната гража нешто. Што се деси вие денови? Поарно да не ми кажуваш. 110 000 евра влева у Република Северна Македонија по фактура, 730 000 евра по Општина Кавадарци. Мислам дека е толку, кој помалци, ти си поинформиран. Значи, може, градоначалниче, може, може. Колегите од ВМРО си мчат, те гледат тебе, заборавија се што работеше 8 години оваа општина. Тоа. Градоначалниче, го поништиме ли тендерот за хидроцентрала? Зошто го поништиме, градоначалниче? Зошто не му го дади? Да биде приватен. Зошто градоначалниче го поништи? Зошто не дади да биде приватен? Значи може. Може, се може. Можело. Може. Може и сега ако сака некој. Може. Може. Градоначалниче, го раскинаме ли договорот за паркинзи? Го раскинаме. Можело и тоа да биде приватно. И тоа сакаа да го лапнат. Среќа што ти дојде за градоначалник. Ако беше пал од нивниот, се знаеш как ќе беше. Тука, еве и за комуналец пак, у некое друго време. Сите комунални предпријатија у нивно време зимаа опрема од една фирма. Од една фирма. Нечем да ја го кажам името. Иста фирма. Иста фирма.
даде стан на еден наш кавдаречки функционер. Значи може градоначалниче. Може, него тука само има една работа. Дали си чесен или си бандит. Некои работе честно, а некои само му у главата да направи нешто бандитско, за да се офајде он или дел од фамилијата негово. Го имаме на прва точка на глупот, нечу да се враќам пак на тоа. Значи, може градоначалниче се, за тоа ви укажувам. Не е донација ако иста фирма што произведува цевки се јаве она само на тендер и да си иземе цевките. Значи да биде најчесно да биде, ќе оставе сумња у јавност. Значи најчесно да биде. Ако се јаве само таа фирма за цевки и само нејните цевки се купат. Как ќе му објашни народ дека тоа е сето чесно и поштено? Значи во сега што ми на вашето излагање што се подсетив само. А знаеш колку има вакви еден куп у претходното време? Али колегите од ВМРО се заборавија така да они сега вас ве гледат и мислат дека од сега пред 2 година и по почна живот тука. Вадарци, а они шо праве 8 години и тоа го турија настрана и готово. Муа не ги лази. Колега, ајде одиме. Благодарам. Одиме, колеги, со гласање за сите точки од комуналец. По 10-та точка, кој е за? Едногласно. Да ги, па ги читам 10 пати. Има, ако има потреба да ги читам. 11-та, за, 12-та точка, за, 13-та, 14-та, едногласно, 15-та, 16-та, 17-та и 18-та, за, едногласно. Сега да ги чеки нашите. Кај беше? Одиме со точка број 19. Предлог одлука за давање закуп на недвижна ствари на КП број 2700 КО Марина во собственост на Општина Кавадарци по пат на електронско јавно надавање. Отварам расправа. Повели колега. Заврши со збор, пауза во водење. Може пауза. Почитувани жители на Општина Кавадарци, почитуван градоначалник, почитуван претседавач на Советот, колеги советници, медиуми и служби. Во однос на одлуката за давање по закуп на недвижни ствари на КП број 2700 во КО Марена, по собственост на Општина Кавадарци, сакам да добијам една информација дали овие што се проценката, гледам дека е на некои проценител одресен, дали тој проценител дојди во Марена и да праша како е тоа градено, што материјал има и како има. Или инженерот ќе го видел, оваа жена е на црвена и многу убава. Јас не можам такви работи да си поднесам за тоа што во Марена има во Марена и местна заедница, има и се. Треба да дојде тој и да ја праша таа местна заедница како е таа направена, од што е направена, дали од кал, дали од ќумур, дали од песок или од било што. Он направил некоја проценка тука од 750 и нешто илјади, можам и точно да ви го кажам, 750.458.000 денари и се утврдило некој закуп од 3.787 денари. Ме интересира дали се зе во обзир дека тоа е сепак селска урбана средина, каде што цените под закуп треба да не се исти како во градот што се, тој што ја одржава таму, сега имаме, мислам, таму ние човек што ја држи таму, може и бесправно ја држи и се, затоа што немаше собственик таа зграда, порано беше на местната заедница, затоа што местната заедница изгради, сега со легализацијата ја зема Општина Кавадарци, и тоа ми е мило што ја зема, али сега да не ги оптеретуваме, тој е одмарен човек, да не ги оптеретуваме жителите за тоа што тој има некој удел у тоа, у таа изградба има, и сега некој да дојде да му одредува чирија колку што треба и не треба. Сепак треба некоја консултација, сепак треба да се прашат некои структури во Марена, да се направи, ја не сакам да биде без пари, али да се направи некоја солидна цена за закуп. Ви благодарам. Така, ако оваа цена не е реална, после првото пријавување нема да се јави никој, ќе падне 30% и ќе прифати. Може, значи тоа е изгубен. не може председник ни да го бркаме човек што да го бркаме. Што таму инвестирал во џамови, во врати, го дооформил тој објект. И сега
Ефремови транспорт, ја можам да, да го кажам и јавно тоа, да го знаат, мислам, сите. Тоа е Ефремови транспорт, транспортна фирма, што си стави джамови, си го направи, мислам, зградата ја направи и човекот помагаше за местна заедница. Сега се слага, вика дека местна заедница земала многу пари, сега да си ги взима обштината тие пари. Тие обштината пари ги враќа нас, началото градоначалникот, во Марена ги враќа тие пари. Сепак нека си има, али да биде некоја по-солидна цена, да не биде толку, или да дојде некој друг сега да го брка таму, па да имаме некои непотребни, мислам, работа. Благодарам, колега. Дали има друг за збор? Објаснување, градоначалник? Ако е цензус, ако е голема, секако не се пригоје некој че. Почитуван советник, јас и вие тоа го дискутиравме и пред да започне советот. Значи, сите расположиви ствари што ги има општина Каваадци во делот на недвижен и движен имот, со новиот закон донесен, ми се чини дека е 2017 година, одат на електронска аукција. По стапката за издаме на закуп или подзакуп, односно та подзакуп на недвижна ствар, оде со проценка од овластен проценител, прави проценка на движниот, односно недвижниот имот, врз основа на таа проценка 0,5% од вредноста на месечно ниво се плаќа кирија. Така да од тоа не можеме да отстапиме ниту милиметар, пошто се нанесеме кривични проблеми или било какви. Каква била претходната ситуација во делот на инвестиции или доинвестирање и дали имало воопшто договор или бил диво вселен или не, не можам да не влегувам. Само можам да сугерирам да кажам дека врз основа на ревизијскиот извештај од ДЗС, кој што го имавме за 2017-18 година, ги имавме тие забелешки за 5-6 објекти, кои што од наша гледна точка, да, немаат никаква вредност умарена наспроти тој објект, меѓутоа, оној Скопје кога прави ревизија, не го интересира, вика, треба да си да правите електронска аукција, по стапка и си го издадете соодветно. Ние, сите тие, со вклучувајќи го во Марена, ги издадовме на соодветен начин. Тука беа вклучени гурманите на пазарот, кафаната во Марена, по стапка водиме за вилата во Мокриште, исто и за овој во Марена, така да ако нема заинтересирани странки за изнаемување, според законските релативи, се објавува втор оглас со намалување на 20%, па трет оглас, пак е, мислам, на иста сума, и после, ако и на третот не се јаве, пак одново почињаме. Прв оглас, втор, трет, тоа е цела постапка, така да не може да влијаеме на... Да, молим? Што договор е по? Нема договорно. Значи, нема, разбирате. Прв оглас, втор оглас, трет. И на трет, ако не се јави никој, пак се речеш на прв оглас, почеток. Нема договор. Договор од 4 очи завршило 2015. Благодариме. Големо, одиме со... Доколку нема друг за дискусија, одиме со гласен. Кој е за? Едногласно, благодарам. Уште оваа точка... А вие после ќе збуре дете, ајде збуре, пауза. Пред детето. Одиме. 20-та точка програма за изменување и дополнување на програмата за активност на општина Каваадци во областа на спорт и млади. Кој е за? Едногласно. И 21-та програма за изменување и дополнување на програмата за комунални дејности 2019-та. Кој е за? Предлог одлука за давање согласност за донесување одлука за објавување на оглас за јавна набавка и изградба, реконструкција и модернизација на систем за улично осветлување на општина Каваадци. Кој е за? А извештајот? Вика, извеште мерење на трафостани со цел на утврдување на фактичен состој на Велиос компанија 2019. Пауза по објаснување или да објасни па да одиме? Пауза, што? За објаснувањето. За трафостани. Скрати го, некако скрати. Па тоа е последно. Истрепен градоначалник, ова е последно. Најкратко. Само резултатите дај ги. У пари. Колку сме? Чари, готово. Само малце. Ево, знам. Што лажат ки е таму?
Волку денари има денеска загубено Община Кавадарца од Ламбе. Секоја ден, у предходните години, и ако не го поправим и наред. Значи, по физибилити студијата са направени емпириски мерења за точно да се утврде фактичката состојба со личното осветлување. Дневно. Значи, влати моментално во денари. Како ги губим парите? 4300 денара дневно изнесува загубата. Околу 1.600.000 годишно. Не е ништо. Па, не е ништо. Не знам дали не е ништо. Значи, резултатите од емпириските мерења покажуваат дека методот на анализа е конзистентен со реалноста. На кои трафостаници ги правите? Може да ли? Окей, тоа е вториот дел. Добро. Окей. Извршени се мерења на три локации во градот. Кај индустријското училиште, во новиот центар, близко до Кружниот тек, и Ангор Промет Тиквешанка, горе кај Тиквешвинарија. Локациите се одбрани поради локацијата и тоа што се од меѓу поголемите потрошувачи веќе имаат мерила вградени од предходно. Мерачи се надгледување период 5 дена и потоа податоци се сообработени за да се добијат крајните резултати. Е сега, при разгледувањето на трафостаниците се одредени големи неправилности. Значи, покрај тоа што се неправилно инсталирани, не се ни подесени, ни сервисирани од нивното инсталирање. Значи, во сите три локации батериите за чување на време беа оштетени, не се вршеше мерење на една од трите фази, некомплетно беше мерењето, и часовниците не се редовно подесувани и се неточни. На 23.5. локација Нов Центар е детектирана настан на покасно вклучување на улично осветлување во времетрајање од час и половина. За времетрајањето на мерењата е направен и провизорен надзор на останатите трафостаници и се најдени големи пропусти од безбедносен карактер, од инсталација и реално за да се целосно автоматизира и да се доведе системот во најефикасната можна точка, треба додатно да се инвестира во електрични ормари, безбедност за нив, каблирање и слично. Тоа сето ќе придонесе до 30% зголемување на единиците каде што немаме веќе мерила и целосно зголемување 20% на проектот. Со сето ова, со анализата е потврдено дека методот е конзистентен со реалноста и точно ги предвидува резултатите. Со методот на анализа во физибилити студијата, времето на враќање на инвестицијата е одредено на 4,1 година. Од реалните мерења, просекот на трите трансформаторски станици е 3,7 години. Загубите дневно се од 30 до 70 денари по трафостаница. 30 денари? Да, зависност од големината. Ма тоа е дневно, секоја ден. Ја се извинувам вака од месо. Да. Сега, заштедата е толку, колку што ја кажете ви. Да. А каква обемите ваа загуба? Постојано се менјат? Значи, алгоритмите кои се веќе направени за контрола на светлата, добро, ни кажуваат да речеме, денеска во толку и толку часот се пуштат светлата. Јас тоа го споредувам со фактичката состојба, кога денеска се пуштиле светлото. Значи, генерално каснат од 45 до 1 час со вклучување и со исклучување на вечер и на сабајле, и сето тоа придонесува до тие загуби. Тоа е, и тоа сакам да напоменам дека на вие трафостаници има форели, значи имаме начин да мериме светлина. Не е измерена станица кај шо имаме уште таймери. Со таймерите загубите ќе бидат далеку поголеми. Значи, алгоритмот исто така е тестиран за светилките, е внесен во фонтаните пред општината, ламбите што се внатре се контролират под тие алгоритам, и на база на тоа се утврдува колку ви се загубите. Значи, податоци се замени од директно од мерилата со дигитално исчитување и се достапни во дигитална форма, ако сака некој да ги прегледа. Не, таму нема ништо што да крием јас. Тоа, обработката е целосно компјутерска, јас немам никакво фудел во тоа. Сеја со градување на овие трафостаници, што нема таква опрема, автоматски се зголемува и цената, не? Да, значи, се зголемува, вака сега, значи вака.
Генерално проблемот е вака. Таму кај што имаме трафостаници, управуваме нели светла. На некои места имаме ормари со мерила кои се инсталирани претходно. А голем дел од ормарите немаат брави, не се правилно заштитени. Мислам, реално ако може дете со упаљач да ви изгасне сите ламби у малото, ја мислам дека тоа не е безбедно, нели? Не, треба само со светилката. Не, не, треба само светилката од телефона да пуштиш, да светлиш под кутија. А иначе имам другар од Дреново, чи пуштат дъгите на трафостаници и чи изгасат сите ламби. Тоа јас го имам слушнато. Да, поставте дека што би пожелал се деса, кој би се чепнал таму, нема проблем. Значи вака, а таму ке што немаме ормари ставено, проблемот е што треба таа електроника што треба се става, да не се става внатре во трафостаници, бидејќи после за секој сервис, за секој проблем треба да звониме на Евана за да ги отворат трафостаниците за да може да го извршиме сервис. Да, они се собственици, нивна куќа, нивни правила. Е сега за да се реши тие проблем треба да се извадат електрониката да се изваде од трафостаниците надворешно, како што е изваден со претходните ормари. Тоа се тие 20% на цел проект што дига на цента. А дали е тоа веќе фиксна цена или има скриени во тој буџет на една трафостаница? Не, тоа е тоа. Значи, тоа е тоа. Со сите ормари, со сета опрема, со се што треба да се додаде, тоа е тоа. Друго нешто прашање ако имате да ви одговорам. И кишо совет кошулка, ама интересно. Како? Кишо совет кошулка. Се извинувам, не добив допис за тоа. А доколку нема благодарим, ама извештај ево, нема што да гласаме, го гласаме извештај. Ова кој е за извештајот како ваков? Едногласно благодариме. Колеги, со ова се исцрпува дневниот ред, ја затварам седницата.